U ova video nakratko pozborуваме за парцијална интеграција. Преводот за парцијална интеграција го видовте на предавањето, истото е. Интегралот U dv е еднакво на U по V минус интегралот V du. Ајде да видиме како да го решиме овој интеграл користејќи парцијална интеграција. Како да го избереме U или што од овој интеграл да биде U, а што да биде dv? Го избираме U на следен начин. Во овој случај ќе ставиме U да биде x. Оттаму du е еднакво на dx, додека dv ќе ставиме да ни биде се останато во интеграл. Значи, овој дел тука што останува, ќе оставам да биде dv, а овој дел u. dv да ми биде е на x-та dx. Ние на предавање подетално зборувавте за парцијалната интеграција и за парцијалното интегрирање и ја докажавте ова, односно го докажавте овој метод, дека овој интеграл е еднаков на ова тука. Од ова овде вака, v е еднакво на интеграл од e на x-та dx. Од таму v е еднакво на интегралот e на x-та dx е табличен интеграл и е e на x-та. Кога правиме парцијална интеграција, може она константа да ја остави. Значи v е еднакво e на x-та плюс c, може да ја изоставите. Зборувавте на предавање зашто го правите тоа. Се враќаме кај ова правило. Значи, прво треба да замениме U по V. U ни е x, V ни е e на x-та. Па имаме минус интегралот V du. V е e на x-та, du е еднакво на dx. Да забележиме во овој чекор, тука добивме поедноставен интеграл за решавање од толку што имавме на почетокот. Целта на парцијалното интегрирање и на парцијалната интеграција е во овој дел тука, значи во овој дел тука, да добиеме поедноставен интеграл, условно кажано поедноставен интеграл за интеграција. Го применуваме ова кај интеграли каде што може вака да избереме U и V, за тука да добиеме некој поедноставен интеграл кој што ќе може лесно да го решиме. Може пак ќе треба и овој интеграл парцијална интеграција, може би ќе биде табличен како овај или ќе употребиме некоја друга техника за интегрирање. Нема општо правило. Продолжуваме понатака, овој интеграл е еднаков на x по e на x-та минус интегралот e на x-та е e на x-та x плюс c. Значи изразот повеќе нема интеграл, ја додам ова константа плюс c. Повторувам, ова го правиме, ова го правиме и како го избираме U? Го избираме на начин така да овој дел добиеме поедноставен интеграл. Општо правило за изборот на U и V нема. Но постои еден неформален пристап за избор. Значи математички не докажа дека секогаш ќе функционира. Тоа е следниот. Запаметете го. Ова имаме L, I, A, T, I. Ова L овде вака ни е линеарни логаритамски функции, значи логаритамски функции. Ова I тука ни е инверзни тригонометриски. Ова A ни е, или A, ајде A на македонски алгебарски. Ова T ни е тригонометриски. И ова E ни е експоненцијални функции. Ако во изразот за интегралот, да речеме е вака, како, ајде овој интеграл ќе го разгледаме, имаме линеарна функција, тоа ни е x, и имаме
e na x koja što nije eksponencijalna funkcija. Za u ja zemame funkcijata koja što spađa na klasata na funkciji koja što je poljevo ova niza na bukvi. Da zabilježime, linearna funkcija nije algebarska funkcija, dodeka eksponencijalna nije ovaj del tuka. Imamo ova i ova. Poljevo tuka nije a. Znači, za u, spored ovaj neformalni što je naš postavljeno vam ne dokažem matematički pristup, koji što ne pokažem treski neka se koji dava rezultat. Za u, kje go zemam algebarski oddel, to je x, videjući algebarski mi se poljevo od ova niza, a za d v kako što zedov, kje ja zemam eksponencijalna ta funkcija zajedno sa dx, zajedno sa diferencijalom. Ista dx. Ne možda zamete bez diferencijala. Sada integrirate, mora da imamo nekako diferencijal, što integriramo. Jasno? Eve ušte razmjeme. Ako imamo nešto ovako, integral od x plus 1, 2 na, tuka 2 na x. Tada x pak imamo linearna ili algebarska, ova ni pripađena klasata a, dodeka ova ni pripađena klasata e. Koja je poljevo ova niza? Algebarska. Pa zato je integral u kje go zemam algebarski oddel, u slučaju linearna funkcija x plus 1, dodeka t kje go zemam, odnosno dodeka dv se izminuvam, dodeka dv, kje go zemam eksponencijalni oddel, znači dv je jednako na 2 na x-ta, 2 na x-ta, ova stepen je tuka, dx zajedno sa diferencijalom. Znači ovo je neformalni pristup, je dobar način da shvatite kako odi to. Povtoru vam ne je matematički dokažan, može biti nesljekovački daden rezultat. Na predavanje razlijavate pojednostavni primjer i se narežite će rešimo malce po kompleksni zadači koji što može da se rešati sa parcijalna integracija.